Струја има и енергетскиот сектор е стабилен, но електричната енергија треба да се троши рационално. Ова е заклучокот на Регулаторната комисија за енергетика по денеска одржаниот состанок со СМ, МЕПСО, Евана Хоум, Електродистрибуција и МЕМО. Сѐ уште трае енергетската криза. Факт е дека рестрикции нема, а снабдувањето со електрична енергија во изминатиот период е стабилно, но сепак неопходно е нејзино рационално трошење. Стои во соопштението од Регулаторна. Од Регулаторна најавија и можност за промена на тарифните модели, но за сега подетални информации околу оваа нема. Целта е да има фер цена на електричната енергија која ги одразува реалните трошоци за секој вид на потрошувач и кој ќе спречи злоупотреба на пазарот на електрична енергија. Велат од Регулаторната комисија за енергетика. Најавите за нови тарифни модели доаѓаат откако е забележано дека дел од компаниите кои треба да земаат струја од слободниот пазар регистрираат нови фирми преку кои набавуваат струја по регулаторна цена. Потоа склучуваат договори сами со себе и добиваат електрична енергија по цени пониски од пазарните. Од Регулаторна најавија дека се разгледуваат и механизми како да им се помогне на потрошувачите кои ја набавуваат електричната енергија на слободниот пазар.